Обезбедување на партнери за соработка и најдобри услови за работа. Ова е целта на унгарската национална трговска куќа која од 2013 година функционира во Македонија. Нејзиното работење представено денеска пред бизнисмените од Полошкиот регион, кој претставува важна алка за целокупната економија на Републиката, истакна министерот за економија Беким Незири. Развојот на Полошкиот регион е една од поважните алки во економијата на Македонија. Со потпишување на соработка пред 3 години со Унгарската национална трговска комора, освен на економски план, развој има и во областа на културата, како и меѓународните инвестиции. Се бележи покачување на трговската размена, но сѐ уште не е на потребното ниво. Потребна е и понатамошна размена на искуства. Дипломатските односи на Македонија со Унгарија траат веќе 20 години, но од 2011 до сега потпишани се девет билатерални договори за соработка. Речиси секоја година правиме вакви средби. Ова особено се интензивираше со започнувањето на соработката со стратешкиот партнер од Македонија, Еко Клуб. Тетово го сметаме за најдинамичен град во земјава, затоа одбравме да соработуваме со вас. Западен Балкан за нас е поважен партнер од Кина и САД. Унгарската национална трговска комора е во 99-одстотна сопственост на државата, а досега има отворено 14 претставништва низ светот. Наша цел е во следниот период да се зголеми извозот од Унгарија во земји кои не се членки во Европската Унија за 10% и да достигне 33% од вкупниот извоз. Унгарската национална трговска комора работи како поддршка на Министерството за надворешни работи, а целта е зголемување на извозот.